Вистинска лага се шири од Министерството за земјоделие. Пченицата се продава по цена од 7 до 8,5 денари. Гневно реагираат земјоделците од Штипско-Карбинскиот регион. Информацијата за продажната цена во висина од 9 до 10,5 денари, што вчера ја соопшти од ресорното министерство, денес ја демантираа и од Асоцијацијата на земјоделци. Цената се движи од 7 до 8,5 денари. 8,5 денари со вклучен ДДВ. А сега има некои млинови што откупуваат и по 9 денари, меѓутоа 9 денари откупуваат тони од своите дилери. На пример, за да однесеш ти во Тетово или Гостивар пшеница од Прилеп или Битола, тука они си ја земат 7 или 7,5 денари, ја откупат дилерите и превозот и плюс нивната заработувачка, така да млиновите, некои млинови откупуваат 9 денара пшеница. А за 10,5 пшеница, 10,5 денара продадена пшеница од земјоделците, јас до сега со консултациите што ги направив, не сум добил таква цена. И земјоделците и од асоцијацијата стравуваат дека веселата математика на Министерството годинава ќе им ја лапне државната поддршка во висина од околу 2 денари, што треба да ја земат како надомест за разликата меѓу производната и откупната цена. Пошто Министерството излезе со сосема спротивни податоци, сега по нивната математики, на пример, производната цена откупна ќе пониска од продажната. На пример, 9,15 динара имаме производна, 10,5 имаме продажна цена, што значи ние имаме денар и нешто, денар и пол динара профит. А што имаме профит, немаме на основу што да бараме дополнителни субвенции. Ниската откупна цена и лошите државни политики кон лепното зрно ќе бидат причина за до година драстично да се намалат полињата посеани со пченица, алармираат земјоделците.